Нашиот основен проблем ќе биде третото барање. Да ги решиме медиумите. Ние имаме едно чудо новинари кои мислат дека се новинари и дека ова што го прават цела деценија е журнализам, дека е новинарство, дека медиуми се овие диригираниве од Центарот за пропаганда. И што е најголема трагедија, они се цврсто убедени во тоа, оти луѓето не виделе поинаку. Тоа е генерација, две, три генерации, кои мислат дека така треба. Дека треба да има фантомски портал од Белизе, кој нема сопственици, добро, имаме фантомски гласачи, зашто да има фантомски? Да, и национална радио станица. И се национални електронски медиуми, телевизии цитираат непостоечки, цитираат портал со непостоечки сопственици, кој арчи стотици илјади евра за овие две години. Тоа е поганење на професија. Тоа ќе биде најголемиот проблем на Македонија. Детоксикација на општеството, убедување на обичниот граѓанин и граѓанка дека може и да прочита, и да чуе, и да види на медиумите спротивставени страни. Луѓе, ние немаме отчет 10 години. Ние имаме кукавици на власт кои не смеат да се соочат со нережирано прашање. Имаме пресконференции на кои министер ти вели: „Ова е пресконференција, не можам да одговарам на прашање.“ Колку сулудо да звучи. Или не е тема на денешниот прес. За 10 години еднаш излезе, откако ја, нели, уништи она, А1 телевизија, премиерот излезе на нережирано интервју во дворот на владата. Мојот песимизам е пред се во заздравувањето на медиумската сцена. Сѐ ова друго мислам дека може да се реши.